Во периодот од 969 до 976 година умреле двајца од браќата на Самуел, Мојсей и Давид. Според Јовански лица, Давид бил убиен кај местноста Убави Дабови од страна на власите, а Мојсей загинал во битка со византијците под зидините на градот Цер, убиен од придружбата на византијскиот дуг Мелисен. Потоа, Аарон бил убиен затоа што сакал да ја приграби власта за себе со помош на византијците. Самуел, покрај Аарон, ги ликвидирали сите членови на неговото семејство, со исклучок на Јован Владислав, кој бил спасен од Гаврил Радомир, синот на Самуел. На тој начин, Самуел станал единствен владетел на целата држава. Со воспоставувањето на единствена власт, Самуел мошно и енергично започнал да организира својата држава. Ваквата ситуација му овозможила на Самуел активно да војува со византијците и да заземе голем број на утврдени градови во Тракија, Македонија, Тесалија, Грција и Пелопонес. Најголемиот град кој по неколку години опсада Самуел успел да го завземе бил Лариса, а византијскиот стратег на Елада, Кекавмен, го признал Самуел за свој владетел. Губењето на територии за византијскиот император Васили II представувало голем проблем. Затоа, тој организирал воен поход со кој планирал до темел да ја разнеша Самуиловата држава. Војската на Васили се утврдила близу Софија и започнала подготовки за освојување на градот. Сепак, во 986 година Самуел успеал војнички да го надмудри Васили и да му нанесе тежок пораз во битката кај Трајановата порта. Оваа битка значително ја изменила ситуацијата, а византиците ги претворила во заколнати непријатели на Самуел. Тешкиот пораз кој го доживеале византиците му овозможил на Самуел да ја прошири својата држава како на југ, така и на запад кон Далмација. До 995 година и битката кај Сперхеј, Самуел имал надмоќ над ситуацијата, но по овој пораз Васили II ги заселил нападите кон Самуеловата држава. Тие во наредните 20 години добивале се поголем интензитет. Битката кај Сперхеј ја намалила моќта на Самуел. Иако тој ја држал власта цврсто и имал контрола врз својата територија, сепак сакал и институционално да ја зацврсти државата. На тој начин би можел уште поенергично да ја се спротивстави на Византија. Во прв план, ова за Самуел значало обновување и утврдување на градовите и границата кон Византија, обезбедување на круна со помош на папата од Рим и воспоставување на црковна организација. Ваквите чекори кои ги презел Самуел за Византија значале сериозно нарушување на незината доминација на Балканот, па затоа Васили II бил решен да го уништи Самуеловото царство докрај. Војската која Самуел ја имал создадено за 38 години самостојно управување со царството, била во постојан судир со византијските војски. Воените формации на Самуел биле поделени во два рода – пешадија и конјаница. Пред секоја битка се вршеле проценки на силите на противникот, проценки на теренот и се носела адекватна воена стратегија. Основната цел која ја имал Самуел била на Балканот да заврши византиската доминација и да се воспостави кралство на Словените. За Самуеловата војска свој записи ни оставил Георгиос Континунатус, кој и пешадијата и конјаницата ги опишал како силни војски кои биле целите во железо. Покрај пешадијата и конјаницата, Самуел имал и телесна гарда, која секогаш била блиску до него. Воената филозофија која по битката на Сперхеј ја користал Самуел била дефанзивна, а неговата војска со помош на помали одреди поставувала заседи и преку своје видно герилско дејствување се спротивставувала на византијците, избегнувајќи отворен судир. Ваквото воено настапување создало еден вид на извидничка единица. Извиденицата имала важна улога. Незината цел била да обезбеди информации за движењето на византијската војска и согласно со тоа да се скројат планови за дефанзивните активности. Иако Самуел владел со делови на Јонското, Јадранското и Црноморското крајбрежје, тој не успел да создаде флота. Во почетокот, својата војска ја организирал во десетини групи од по 10 луѓе. Понатаму, овие дружини се зголемувале и можеле да прераснат во комархи, комеси, друнгерија или највисоката формација наречена архонтија. Самуеловата војска имала различно оружје. Сите војници покрај заштитната опрема сочината од горен краток дел, панталони со тесни ногавици, обувки направени од дебела кожа, цврсто припиени на подколениците, метална плетена кошула од шица со метален оклоп односно панцир. Заштитната опрема го вклучувала и штитот, кој бил во кружна форма, а на главите носеле метални шлемови.
Оружјето било сочинето од копија, меч и лаки стрела. Коњите, кои биле употребувани во конјаницата, биле исто така заштитени со метални оклопи. Самојловата војска, доколку била во посилна ситуација, инсистирала и предизвикувала фронтални судири на отворено поле, но во ситуациите кога била инфериорна, одлично знаела да се утврди во плесурите и да го навлече непријателот на разбиен фронт, а поради лесните маневарски способности, ваквиот начин на војување Самојловата војска го спроведувала мощно успешно. Поразот кај Сперхеј во 995 година, губењето на Скопје во 1004 година и војната со унгарците во 1005 година значително придонеле за слабење на Самојловата држава и успешно обновување на византиската војска, која по овие настани силно започнала да навлегува на територијата на Самојловото царство. Ваквото навлегување Самуел го спречувал со голем успех, но интензитетот на нападите го присилил Самуел да мора поотворено да му се спротивстави на Васили II. Подготовките за одлучувачката битка Самуел ги започнал согласно дефанзивната воена стратегија на неговата војска. Бидејќи при навлегувањето во Македонија, Васили II најчесто го користел правецот преку клисурите Кимбалонга или Долгополе и Клидион, односно Клучката клисура, Самуел токму во Клучката клисура, каде што Беласица и Огражда најмногу се доближуваат, ја изградил демата близо до селото Градешница. На тој простор, падините на Беласица и Огражден се мощно стрмни, редовите високи, а свиоците чести. Текот на реката Струмешница дополнително оди во прилог на одбраната локација, бидејќи тоа бил единствениот природен пат кон Струмица и овие услови биле клучни за изборот за поставување на одбраната да биде токму таму. Планот на Самуел бил првиот удар да биде во клисурата, а потоа со силна офанзива да и нанесе решителен пораз на византиската војска. Како дел од воената стратегија која Самуел сакал да ја примени, била и диверзијата планирана од страна на неговиот војсководач Несторица, со помал број на сили да тргне кон Солун, со што ќе ја подели византиската војска. Дополнителни сили биле оставени во тврдината Мацукион, како и во тврдините Термица и Струмица. До средината на јули, војската на Васили веќе била распоредена и подготвена да навлезе во Македонија. Низениот план бил војските да се судрат во Пелагонија на широко поле. Самуел успеал навреме да ја изгради демата, а Несторица тргнал кон Солон. Сепак, Теофилакт во Танијат спремно ја дочекал неговата војска и брзо ја разбил, со што битката во полн капацитет се префрлила во Клучката клисура. Војската на Васили, охрабрена од неуспехот на Несторица кај Солун, започнала со силен притисок врз демата, но сите обеди да се урне останале неуспешни. При овие напади, византиската војска трпела огромни загуби. Васили веќе бил подготвен да се откаже и да се повлече, но тогаш филиполскиот стратег Никифор Ксифи му предложил на Васили со дел од византиската војска да ја заобиколи Беласица и од Задграб да ја нападне демата, додека главнината на византиската војска ќе го продолжи притисокот врз демата. Ксифи тргнал со својата војска и од јужната страна ја заобиколил Беласица, излегувајќи кај селото Шугова, се искачил на единствениот превој на Беласица, наречен Коларов врв, а потоа се спуштил во Струмичко поле и се упатил кон Клучката клисура. На 29 јули 1014 година, Ксифи стигнал до утврдената одбрана и извршил силен напад врз Самојловата војска. Во исто време нападнал и Василиј. Самојловата војска била обколена и се нашла во хаотична состојба, а во метежот кој настанал се нашел и самиот цар Самуел, кој благодарение на својот син Гаврил Радомир бил извлечен и однесен во градот Прилеп. Повеќе од 14.000 до 15.000 војници паднале во заробеништво. Многумина паднаа, а уште повеќе подпаднаа во робство, додека Самуел едва успеал да ја избегне опасноста, благодарејќи на помошта на својот син. Василиј, охрабрен од победата, ја освоил и тврдината Мацукион, се обидел да ја освои тврдината Термица, но сепак безуспешно. Потоа, продолжил кон Струмица, обсадувајќи го градот, а со тоа добил на време да го расчисти патот до Солун и да ја одмори својата војска. Во Танијат, кој со голем дел од војската на Василиј бил испратен кон Солун, бил забележан од Гаврил Радомир, кој се обидел ова да го искористи и да го запре напредувањето на Василиј. Кај селото Костурино поставил заседа и успел да ја разбие војската на Вотанијат, кој во оваа битка и загинал. Овој пораз ги осуетил плановите на Василиј за брзо напредување,
но тој ја повлекол војската од обсадата на Струмица и ги ослепол сите заробени војници на Самуел, оставајќи на секој стоти војник по едно око за да ги води останатите. Во меѓувреме, изнемоштениот и ранет Самуел од Прилеп заминал за Преспа, каде се лекувал од раните настанати во битката кај Беласица. Во почетокот на октомври, ослепената колона пристигнала во Преспа. Кога Самуел ја видел својата војска, ја загубил свеста, а само два дена подоцна, поточно на 6 октомври 1014 година, починал. По ова започнало постепено распаѓање на Самуиловата држава, чие владеење го презел неговиот син Гаврил Радомир. Конечното освојување на Самуиловата држава настапило во 1018 година.